Принцези, магионичари, клоунови, супермени беа само дел од маските на децата од Штип за Денот на шегата. Домот на млади беше местото каде дечињата од градинките и општинските училишта преку игра, шега и забавни точки го одбележаа 1 април. Имено оваа година, оние кои што се одговорни за забавниот дел се Основното општинско училиште Димитар Влахов, кои ќе настапат со неколку точки. На нив ќе им се приклучат и Основното општинско училиште Гоце Делчев, кои вчера освоија прво место на маскембалот во Пробиштип, за после да следува доделување на најдобрите маски оваа година, тоест да се наградат оние дечиња кои оваа година ја подготвиле најубавата маска. На крајот настанот ќе го затвориме со настап на балетското студио Break the Floor. Јас сум маскирана денеска во вештерка. Вештерка. Кажа ли некоја шега од сабајле? Излажа ли некого денеска? Да. Кого излажа денеска? Мама. И што и кажа на мама? Дека има влакна на косата. Јас сум маскирана во Елса. Кажи ни ти дали на некој му кажа денеска шега и дали излажа некој? Да. Кого излажа? Тато. Што му кажа на тато? Дека е изволкан. Јас сум маскиран во Сунгер Боб. На вчерашната априлијада, која се одржа во Пробиштип, учениците од Основното училиште Гоце Делчев од Штип го добија првото место. Па маската ни се вика Авантура со вонземјаните. Инаку идејата за оваа маска ни произлезе од заканата што и се, опасноста што и се заканува на нашата планета, тоа е еколошката катастрофа. А инаку и сакавме и порака да пратиме со оваа маска. Која е пораката? Може децата да ни ја кажат. Нашата порака е заедно со нашите пријатели вонземјаните да ги исчистиме смогот, да ги раззелениме шумите, да ги расцветаме цвеќињата. Освен во Штип, Денот на шегата се одбележа и во Делчево, во детската градинка Весели цветови. Детската градинка Весели цветови е вклучена во одбележување на 1 април, Денот на шегата, со организирано дефиле под маски, маскембал. Многу умешно и креативно успеале да ги маскираат своите деца, секако со ликовите од приказните, од цртаните филмови и од секојдневието. Денеска е 1 април, денеска е Денот на шегата. Јас сум правена во лекарка. Денес е Денот на шегата, јас се маскирав во пират. Ние го сакаме овој ден, бидејќи се шегуваме со нашите другари. Јас сум преправена во ѓавол. Јас сум преправена во ангел. На крајот на манифестацијата беа изберени трите најдобри маски, на кои им беа доделени пригодни награди.